Нема почит помеѓу мртвите. Ако навистина сакавте да им му дадете почит, требаше да не ги игнорирате додека беа живи. Задушницата, таква каква што ја празнувате, е пагански обичај, а не христијански. Пиењето и јадењето по гробовите не е за благослов, туку е за срам. Бог е Бог на живите, а не на мртвите. Вие го претворивте споменот за изливање на Светиот Дух во парада на суеверие. Кога Исус се вознесе, зад себе не остави свеќи, храна и пијалоци, туку го остави Утешителот, Светиот Дух. Апостолите не се пијанеа по гробиштата и не јадеа врз мртвите тела на своите ближни, туку го менуваа светот со вистина и праведност. Дозволете да тој ист чист дух слезе врз вас. Дозволете да во вашето срце се случи промена, да вашата вера стане жива, а не фосилизирана во традиции кои Бог не ги барал. Следете го оној кој ги изводи луѓето од гробовите, а не оние кои пеат над нив. Времето за промена е сега. Побарајте го Господа додека сѐ уште може да се најде.